Мене многу ме загрижува фактот што премногу милионски суми се одвојуваат за многу оружје, најситни работи како што се чешма, лавабо, значи, во тоалет, санитарија, значи, такви работи, да не ги смениш 35 години или 50 години. Еве да речеме 35 години. Колку се тоа буџети на армијата? Значи, тоа е страшна ситуација да не можеш, а сите знаеме, посебно овие војници кои што одат на мисии во другиве земји, кај што имаме Косово, Романија, Бугарија. Да, но и примери од други земји. Условите се феноменални таму, затоа што тоа е организирано од земји кои што се во НАТО, но буквално во НАТО, како што италијанската армија, британската армија, значи француска армија, кај што тие контингенти се под нив, така да условите таму се феноменални, храната е феноменална и сѐ друго.